Значи настанот ќе се одржи след на 23 и 24 јуни со спиење во планинарскиот дом Шарена Чешма. Значи тргнување во сабота на 23 од ресторан Атлантис во село Смоларе. Од почетокот е од 13 часот па се до 16 тргнување, зависи од групи како ќе пристигат. Идат групи од цела Македонија, други клубови, може би и од странство некои ќе дојдат. Исто, не само велосипедизм, исто ќе има и планинарење, значи велосипедизм и планинарење. Они се качуваат по планинарската патека шо е, обележена, нема никаков проблем за некој да се изгуби или нешто слично. А велосипедите по патот се искачуваме до планинарскиот дом Шарена Чешма. Таму се прави пауза. Вечерта има рок забава. Утре дента во 10 часот се тргнува кон планинарскиот кон врвот Тумба. Таму ќе се сликат сите, нели, ќе го гледат погледот од Тумба што е. Се гледат Грција, Бугарија, цела Струмица. И после назад има планинарски ручок. Па потоа сите се симнуваат надоле и ќе заврши овогодишниот мистериите на Белајците настан. А може да ни кажете, има ли ограничувања? Кој се може да се пријави? Рековте дека може и планинари и велосипедисти од Македонија. Отворен ли е овој настан за нови кои што се влюбеници во природата едноставно доживаат во планината Белас? Да, овој настан се пријавуваат лица над 18 години. Може и лица помлади, но со во присуство на родител. Бидејќи настанот е сепак ризичен, затоа што има спуштање со велосипедот по планината, за да нема некое несакано. Така. А она што сакам да ве прашам, дали Беласица има идеални патеки за развој на тој планински велосипедизам? Колку струмичани имали интерес кај струмичани за уживање во велосипед, а само по планините туку воопшто? Па да, секоја година бројот на велосипедисти во Струмица се зголемува. Тоа е за поздравување. Има се повеќе интерес и за планински велосипедизам, и за патен велосипедизам. Белашца е една од половите планини до сега што има искуство возено на секаде из Македонија. Не само од наша страна тоа е кажано, туку и од другите учесници што си разменуваме мислења за планините. Така да Белашци има голем потенцијал за велосипедизам и за планинарење. Може ли овој настан да биде, мислам дека трета година го организирате, да биде интернационален, да доаѓаат велосипедисти и надвор од нашата земја? Па секако бројот на, од настан на настан се зголемува. Еве минатата година имавме околу 200 учесници. Сега очекуваме таа бројка да ја надминеме. Исто доаѓаат и од Бугарија некои велосипедисти, па се надевам и од другите земји што се околу нас, Грција, Србија, може би. Кире, само за крај. Да? Која е она порака или апел? Еве, јас не сум многу по велосипедизмот. Која е она порака, апел до сите струмичени кои што сакаш да ги упатиш и за овој настан, и впрочем за велосипедизмот? Па пораката е да дојдат сите или со велосипед, или да планинарат, да видат Белашца, да го видат врвот. Гледките са неопишливи, треба да се присутства, да се види колко е убаво на планината и мислам дека после това всекой ќе се залюби во планина и ќе проложи со велосипедизам или со планинарење.